Антони, добре дојдовте во уште едно ново издание на емисијата Интервју на К3 телевизија. Овој пат забележувате сме во еден поинаков амбиент. Тоа е дотолку повеќе што би сакале да ви го доловиме вистинскиот амбиент во кој што нашите соговорници, лицата кои што ви ги представуваме од еден поинаков агол, во кој што работат, действуваат и творат. Наш денешен гостин и наш домаќин всушност е господинот Миле Милковски, директор на Средното општинско училиште Ѓорче Петров од Криво Паланка. Господин Милковски, добре дојдовте во нашата емисија и благодарам што се озвавте на нашата покана и што сте денес наш домаќин. Би ве запрашала, предизвика да се биде директор, предпоставувам, вие сте подолго време на оваа функција. Дали е функцијата захтевна? Бара ли многу од вас? Па се разбира дека бара од мене, значи еден посебен ангажман, се разбира дека тој ангажман е многу се разликува од кога бе професор, а сега како директор, бидејќи фактички ти водиш една институција каде што треба да водиш грижа како за ученици, така да водиш грижи за самите вработени. Нормално дека се наоѓам во услови кои се многу поинакви од оние услови што ги имам како професор кога влегувам во училницата кај учениците. Нормално дека секојдневно дека се имат обврски, некојаш обврските ти наложат да останеш и после работното време, бидејќи сум човек кој сака да работите течат онака што треба и се разбира дека ќе морам да чинам, да правам се, за да сепак учениците бидат задоволни, а се разбира дека и наставниот кадар исто така и за нив. Умеете ли да бидете строги најпрвен кон себе си за некои цели задачи кои што си ги зацртувате, па да се присилувате некогаш да направите нешто кое што сте си го ветеле себе си најпрвен? Се разбира дека настојувам она што го имав во себе пред да дојдеме на оваа функција, некако да го реализирам. Нормално дека во одредени моменти, покрај тоа што сакаш некојаш, сепак некојаш самите услови тоа не ти го дозволуваат или некои други околности тоа не ти го на начин не ти направат простор за да можеш тоа да го реализираш. Но сепак чинам она што го имам зацртано и да го реализирам. Дали тоа ви беше и причината заради која решивте да застанете на чело на оваа одговорна функција и на институција која што има и броен колектив, но и работи со голем број ученици? И има голем капацитет секако. Се разбира дека тоа е еден предзвик и јас пред да дојдам на оваа функција или имав едно видување, размислување кои се мои недостатоците на оваа институција и што треба да се направи во оној момент кој ќе дојдем на чело на оваа институција и може слободно да речем дека досега во најголем дел она што го имав на ум и она што мислев треба да се направи, го направив. И се разбира дека тоа ме чини да бидем задоволен, ми исполнува и се разбира дека може да речем име прави среќа. Има ли фидбек од вработените по односно тоа, од учениците? Па сум среќен што до толку повеќе што кога имам совет на родителите многу пополно се изразуваат за се оно што е направено во училиште, а исто така и учениците и тоа ме прави особено среќен и задоволен. Значи ми доаѓа тоа задоволство од оние кои се непосредни учесници во воспитно-образовниот процес. А тоа се прво учениците, а потоа доаѓаат на нивните родители. Се разбира дека и од наставниот кадар, исто така тие се доволни, се оно што е направено до сега. Правиме и ќе правиме во наредниот период. Тоа е стимулот за да се продолжува и понатаму? Па се разбира дека е стимул и понатаму да се работи и јас се надам дека они кои што ќе ме замени мене на оваа функција ќе продолжи со истото темпо и бидејќи тоа ќе биде предизвик за него за да направи уште нешто повеќе од она што јас го направив. Така, кога се има висок репер, би ве запрашала и ве некако се наметна прашањето, годинава завршува вашиот работен век. Да. Кон крајот на годината заминувате во пензија. Што најмногу ќе ви недостасува од тука? Па се разбира, ќе ми недостасува прво училишкиот жакор. Мене ми прави задоволство и кога дојдам во училиште кога ги нема децата, малку ми е чудно, малку ми е необичајно, огромен објект, да нема жагор, да нема врева и тоа ќе ми недостасува. Се нормално дека ќе ми недостасуваат и колегите и сите оние вработени со кои што јас искрено да ви кажам
имав една добра соработка и сигурно дека таа соработка ќе ми исполнува. Ќе се пренесе ли надвор од овде од Па се надам дека и после ќе продолжи тие контакти со вработените и нормално дека настојувам да направам една атмосфера во колективот каде што ќе се негува колективниот дух и се радва да ќе се меѓусебно колегите се почитуваат, бидејќи тоа е едно од најголемите богатства на овој колектив, кој што јас имам прилика да посетам многу училишта во Република Македонија и кај да одам, јас велам дека сепак колективниот дух, односно меѓусебно почитување меѓу колегите би се чини во училиште и на висина. Секако, сето тоа е и благодарение на добрите меѓучовечки односи, на добрите односи кои што постојано и се негуваат, предпоставувам. Што прво направивте кога дојдовте на функцијата директор? Имавте ли нешто особено што сакавте да го реализирате и што се зафативте прво за тоа? Па она што го направив, знаев дека она што требаше да се направи е прво да се направи еден пристапен влез за учениците. Бидејќи често пати во зимските денови учениците излегуваа и се заминуваат дома, поготово во поплодните часови, нормално дека онама кај што е влезот за ученици, тој да беше непокриен. И во зимски денови често пати тој дел ќе замртне и се случуваше да децата се лизнува и се разбере дека тоа ме некако натера да признам да тој дел го покрие. И тоа го направи. Значи, една од првата задача ми беше тоа да учениците безмно доаѓаат во училиште и безмно да се заминуваат. Го направи. Когато постојано размислувам дека мора да се напреди воспитно образовен процес. Се вложува ли во тој сегмент? Па искрено да кажам. Има ли постојано обуки за наставниците па? Обуки има, но сепак не е во доволна мера и се разбере дека правиме напори на кабинетите ги на некој начин опремиме со наставни нагледни средства. Така. А што според вас е она на што се гордеете и на што ќе бидете особено горди кога ќе заминете од оваа функција? Она што сте го направиле тука во гимназијата и оставило траен белег? На што сте особено горди? Па особено сум горд што успеав, или искрено да кажам, кога дојдов ученик јас овде, во 64-та, влегов во една нова зграда. Нова зграда, се беше ново, се беше чисто. Горд сум што кој ќе отидам сега во пензија за нешто неполна година дена, јас оставам пак ист објект. Она што го затекнавте, влегов и сега заминувам пак со една објект кој што ќе биде нов, фактички све средено. Условите се многу поинакви него јас кога бев ученик во прва година во 1964 година. И тоа ме исполнува и ме прави за посебно задоволство што родителите тоа го забележуваат. Многу битно е некој да го забележи од надвор. И ако ви речам, вчера има посета на едни луѓе од една туристичка агенција и ме праша од кога овој објект е изграден. Ја реков 64 година. За неможно. Така, дотолку е комплетната слика променета, предпоставувам, обновено и направено се во онаа мерка во која што е нужно да се има едни соодветни, убави, модерни, современи услови. Умеат ли учениците да се забавуваат малку, да бидат, имаат ли со вас блиски контакт, например, се обраќаат ли во кое било време па да ве запрашаат за некаква проблематика или нешто што конкретно би сакале да се направи тука? Има ли воспоставено таква добра комуникација, бидејќи кога јас лично бев ученик тука, директорот беше страф и трепет за нас? Искрено да ви кажам, мојата канцеларија е отворена. Јас никога не ја затварам вратата и многу ми прави задоволство и причина задоволство ако ученици дојдат да ме прашаат нешто за некој проблем. Јас да ги пофалам, бидејќи јас практикувам да секојаш после некој организиран напад да ги поканам ученици да извршам прием, да ги пофалам, да ни дајам сугестии. И може само да речем дека мојата канцеларија е отворена за ученици. Доаѓаат, разговараме за сите проблеми и ги решаваме. За сега може да речем дека во тој дел релација директор ученици сме успешни.
Директоре, рековте, овде беше вашето прво вработување, овде го минавте си од ваш работен век, работен стаж, речиси 4 децениски. Како беше на почетокот? Што најпрвим предававте? Значи, да откриеме, бевте професор по географија, но на почетокот не предававте географија. Можам Како се испостави такво нешто? Може само да речем дека јас многу време поминав во овој објект, бидејќи јас бев ученик на оваа гимназија во 1964 година, 68 година ја завршив гимназијата и продолжив на математичкиот факултет група географија. Повторно пак ми се укажа простор и можност да се вратам во истото училиште кај што бев ученик и во 1976 година јас се вработив во училиште. Прво пат, иако сум професор по географија, не предавав географија, него предавав предметот одбрана и заштита. Бидејќи во тој период, во таа некогашна Југославија, овој предмет доби во својата некој интензитет или својата динамика, имаше многу часови, а ја бев како професор со високо образование, истовремено бев во школата за резервни официри во Битол и тоа ми даваше право и можност да можам да го предавам овој предмет. Таму служевте воен рок, предпоставувам? Да, воен рок служев во Битол и бев во таа школа за резервни официри и се радвам дека се тоа ми даде можност да го предавам овој предмет во почеток. Значи во почеток не бев професор по географија, него бев по одбрана и заштита. Какви беа условите? Беше ли нивото кое што го очекувавте? Се разликували многу од денешниот начин на спроведување настава, без компјутерите? Па се разбира дека многу се разликува тогаш, нормално дека на часовите по географија, конкретно кога зборам за мојот предмет, кога географија беше таблата, кредата и некоја географска карта. Мислите ли дека тогаш повеќе се вклучуваше оној интелектуален дел кај учениците, наспроти тоа што сакале или не да признаеме, компјутерот ги механизира своевидно? Па се разбира дека тогаш учениците можда повеќе работеа, повеќе учеа, сакаа да истражуваат повеќе за да дојдат до информации, не беше со еден клик и два. Да, не беше тогаш едноставно. Значи сакаа многу повеќе вложуваат труд за да дојдат до некоја информација. Сега се разбира дека патот до таа информација е многу полесен. Значи децата сега многу полесно можат да дојдат онаа информација која што некојаш мораше да ја бараш во некоја литература или можда не ја најдеш, а сега доволно е, тука е компјутерот, кликнеш и веќе тука е пред тебе информацијата. Значи, но тука е заблудата, тоа е само информација, знаењето бара многу читање, многу учење, не? Па се разбира дека точно дека се согласувам дека гола информација. Да, гола информација и се разбира дека децата сега многу полесно сакаат да дојдат до некоја информација, до некое знаење, но сепак треба многу повеќе работа, многу повеќе време да се потроши, да се учи, а за разлика од тоа кога правам споредување со оно време и сега, сепак сега многу помалку се учи. За жал, тоа е. Бевте ли строг, баравте ли многу знаење? Па гледај. Дарувавте ли оценки така лесно од ракав или гледате, или ќе требаше да се помачат многу? Па јас во почеток практикував да прво да ги проверам ученици со какво знаење доаѓаат од основното училиште, тоа ми беше еден репер за да видам во која насока да го насочам. Кој колку да вложи. Да, кој колку да вложи и во која насока да ги насочам моите активности, ако има некои празнини да ги надополниме и да продолжиме понатаму. Значи сепак имав во почеток неде првите месеци септември, октомври веќе имав едни сознанија за секоја генерација која што доаѓаше во училиште и отприлика може веќе да проценам што треба да се прави во наредниот период. Нормално дека на часовите секојаш практикував да внесувам весели тонови, односно да часот, односно на учениците да не причинува задоволство моето доаѓање и јас исто така да бидем задоволен од нивното присуство. И затоа секојаш дава едно 5 минути малку релаксација, ќе ги прашам кај се биле вчера, како денот поминал, имало ли некои проблеми така натам. Тоа бил воведен дел. Да, воведен дел беше во мојата настава, па и може да речем дека многу ученици сега со кои се сретнав, бивши мои ученици, сретнав дека го фала таквиот пристап мој. Им недостасува. Не, да, недостасува, значи внесувам прво една свежина, една работна атмосфера на часот и кога веќе се започна, тогаш веќе тука нема. Знае се, мора тоа што е предвидено за денешниот ден, мора да се заврши. Имаше ли стравопочет? Мислам дека тогаш и сега не е исто. Па не е исто. Што се разликува и тој однос наставник-ученик е многу видоизменет, би рекла. Па видоизменет се разбира дека секој професор е индивидуален, секој за себе, секој професор има различни пристапи кон децата. Јас и тогаш и се... Што е клуч за наставникот да биде пред ученикот секогаш со дигнитет и да биде секогаш негов пример, но истовремено и да биде негов своевиден пријател кој што ќе му пренесе знаење?
Па се разбира, мора прво да свати дека секој наставник дека мора да ги почитува ученици, своите ученици. Мора да ги почитува. И обратно, тие да сватат дека тие мора да го почитуваат. Значи мора да постои таа релација. Понатаму секојаш да настојува да биде близок со ученици во оние граници кои што го дозволува, се разбира не повеќе, во оние граници што го дозволува и нормално дека секојаш треба професорот, а евентуално кога некојаш греши, да има доблест. Секој има лош ден, така, секој може да има момент каде што ќе може да има доблест, доблест и храброст да се извини. Ако ете греши, сите сме луѓе, така. Сите сме луѓе и професорот може да греши како што ученици. Особено кога работиш со луѓе, со жива материја. Тоа го барав ја исто, практиков, не ме беше слабост или да речем нешто да не се извинам. Ми причинуваше некој што веќе грешам, се извинувам пред учениците, тоа јавно. Да, улеснување се извинувам, а истовремено барав и тоа ученици према мене. Искрено да ви кажам. Така научиле и тие да возвраќаат со извинување и со останати. Еве ќе ви кажам, што ми се случи, еден ученик случајно сум му сгрешил оценката, место да му пишам четворка, сум му пишал тројка. Го видов тоа во второто полугодие и јавно му се извини дека моја грешка. Значи јас му ја направил грешка, ученикот ја прифати мојата грешка и се разбере дека на општо задоволство и на двете страни. Значи сватил дека јас можам да грешам. За да се создаде и довербата меѓусебна, која што е особено важна. Многу битно за мене да учениците имаат довер во мене. И правев, но исто така јас сакав да имам довер во нив и се разбере дека некој и покрај мојата доверба ме изневерува, ама сепак за тоа добива јавна критика, дека сепак мора да го почитуваат мојот збор. Така, а бевте и класен раководител, предпоставувам? Па да, бев на... Работен стаж, споминавте како професор 33 години, што воопшто и не е малку. Па, како професор 33 години и мислам дека тоа време ми беше исполнето, просто ми беше задоволство да доаѓам на училиште, бидејќи неколку дена одмилува почнуваше. Ќе дојдам во училиште, ќе се видам со колегите, ќе се насмееме, ќе дојдам во со ученици кај што имам часови, исто така со нив, исто така сакав да бидам близок, да се дружиме. Многу пати има можности и по завршувањето на часовите со некои да се дружам така натаму, кои што ми некои беа така блиски, кои што сепак мора да ме почитуваат и како професор и надвор до училиште. Нормално дека секојаш настојував да и како класен раководител сепак да бидам пред се родител, не класен, него родител кој што сака да ги посоветува ученици и да не укажува на сите оние негативности и слабости кои се појавуваат кај нив. Беа поголеми паралелките тогаш за разлика од сега? Да. Па тогаш што не е лесно да се организира, да се менаџира една група од околу 40 и неколкумина, предпоставам. Па тогаш беа и бројот на ученици беше многу поголем него што е сега во нашето училиште и може да ви речем слободно една генерација броеше некаде по 450. Ние запишувавме тогаш по 340 до 360 ученика во училиште и јас дури сум бил класен и каде што бројката на ученици била и преку 40. Сепак на крајот се справував и со нив. А има некој клас кој што го паметите еве до денес, некоја генерација која што сигурно го одбележала своето постоење? Да, го паметам класот кој што беше во учебната 90-94 година, клас кој што често пати знаа некојаш да ме извадат од контакт, некојаш да направат некоја, така речем, ученичка лудорија, но јас знаев дека со нив да се справам. Иако беа 43 во класот, сепак наоѓав решение на некој начин да сепак јас да доминирам во класот, кој што ќе раководи со класот и кој што сепак знае се кој е прв во класот. Направиле ли некогаш некоја исклучителна сцена, ситуација која што се раскажувала понатаму долу? Па често пати правеа такви сцени, само и... Би посочиле ли некој еве вака како за пример да знаат сите дека лудориите се одраз на годините, предпоставам? Па имав доста таков сцени, ќе ви кажам, еднаш често пати практикував ко секоја генерација сака да избега од час и јас бидејќи не сакале да се движат по улицата, односно нашински речено по чаршијата, бидејќи се очекува може да ќе ги сретнам јас, бидејќи бев покасно на работа, него фател додат преку нашиот дел од Чукај и таму низ тој дел да се симнат на площад. Но за Беја има време, па се навратив кај мојата сопруга, која што работеше во рудници Бентомак и од позади гледам ученици ми се движат горе во ридот.
викам нешто ученица во една колона. Симптоматично. Да, гледам мојот клас. Значи тоа е, значи нема пресретнавте ли? Да, ги пресретнав, нема каде бегаат. Ја многу пати некој од мене нема бегање. Сепак интуицијата ми кажува, они кај одат и јас сум по нив. Или пред нив или по нив. А некој особено некој ученик направил или некаква сцена, можеби? Па се разбира дека има многу. Умееле ли да побараат некаква активност да извршат за време на часот, па да ги ослободите, а всушност да... Па имаше такви сцени, два ученика. Да се дружат. Два ученика парат да ги ослободим од наставата и требало нешто во Скопје да завршат некоја работа и така натаму и после кога во петок беше тоа, во понеделникот доја, тогаш излегуваше вестникот Млад борец, за млади беше, на мене тој вестник. И гледам ги моите два ученика на прво место седат на еден техно концерт во Скопје. Доаѓаме во училиште и ги прашувам, кај бевте? Па во Скопје ја завршивте рад, се ја завршам професор, без проблем. Благодарим што не пуштите. Викам да не бевте некаде на друго место? Не. Викам, ај погледате сликата во Млад борец и они гледат, да, беме. Така, да, тоа е. Така, допадливи моменти, сепак и интересни за раскажување, ништо надвор од границите на нормалното. А што паметите од вашиот долгогодишна работа, стаж, некое искуство, особено некој период кој што го одбележал вашето работење, некаква активност, некакви посети, можеби ваши надвор од училиштето? Се разбира дека во овој мој работен век од 33 како професор, на другата како директор, се имало многу моменти убави. Се разбира дека оние моменти кои што бевме, имавме посета на други училишта, значи размена на искуства. Понатаму, оние екскурзии што ги правиме ние вработените, колку одевме во таа некогашна Југославија, тој простор, понатаму во соседните други земји и така натаму. Значи има многу убави моменти во тој живот. Споминавте во една прилика гостин во вашето училиште, вие бевте наставник, така, ако не се лажам. Да, професор, ве посети председателот Борис Трајковски. Па тоа се случи во 2000 година. Која беше целта на посетата и оставила траен белег, предпоставено, во тој период? Тогаш председателот Борис Трајковски фактички ги посетуваше градовите, после неговите извеги посетуваше градовите ни се Република Македонија и дојде во посета на Криопанка и заради желба да не посети нашето училиште и имаме можда со него да имам сретна и може да речам слободно најдов на еден пријатен човек со благородна душа, човек кој што има големо срце и жалосно што човекот предвреме го напушти овој свет, значи човек кој што сепак на Македонија недостасува. Среќен сум што има прилика да се запознаем со него, среќен сум што има многу спомени од неговото присуство во наше училиште и тие спомени фактички. Сам изрази желба да дојде при посета. Така да тие спомени ги имам. Тоа говори за големината на... Да, тие спомени ги имам веќе овековечени на фотографска хартија и се разбира дека ги покажам на моите пријатели, на моите деца, се разбира дека и моите ќерка што во Америка, бидејќи Борис Трајковски е популарен во Америка, зборува дека нејзиниот татко дека добар човек, дека нејзиниот татко има прилика да се сретне со председател на Република Македонија. Одлично. А колективот кој што споменавте е еден од особено топлите колективи кој што добро соработува, кој што се дружи, има позитивна атмосфера. Се дружите ли со колегите? Сте се дружиле тогаш? Имавте ли некакви особени здружувања, пријателства? Има ли трајни пријателства кои што ги провлекувате низ годините со некој од колегите? Па, слободно да кажам дека слободно кажам дека меѓучовечките односи се нависен, дека јас сум задоволен прво не само како прв човек, него како професор, значи во тоа време. Да, во тоа време. Се дружите ли повеќе отколку сега? И сега се дружиме, тогаш се дружиме и може да речем пред малку ми беа двојца колеги кои што пензионери ме посети. Значи сепак тоа зборува дека тоа дружење продолжи и понатаму. Значи сепак добро е. Тоа е уна како трајна вредност што останува покрај сета работа и сиот ангажман кој што е неоспорно понекогаш и истоштувачки, да речеме, значи захтевно е да се биде, предпоставувам.
интелектуалниот склоп да биде постојано на готовс, да бидете свеж во меморијата, свеж во концентрацијата која што треба да се пружи во даден момент, секогаш да се биде присутен тука со целото свое битие и ум. Па нормално дека истосувачки, дека тражи посебен ангажман, се разбира дека мораш секојаш да бидеш тука присутен, активен, да постојано ги следиш настаните моментите, бидејќи ние овде имаме. Вашиот предмет ви пружаше ли можности да направите и некаква интеракција со учениците и постојано ние одговаравме пред табла, например по географија. Сега забележуваме кабинетот е исклучително опремен, има можности да се направи креативен наставен час. Па во почетокот знаеш, го практикувам на шаблонски, што децата одговара пред карта, покусно кога веќе почна да се опремува овој кабинет како професор, кога бев веќе дававме можности да учениците изработуваат проекти, да нивната така креативност да истакнуваат преку проекти и во еден момент јас дојдов како професор да тоа го ставиме на CD, кога уште не беа уизбињата на цедиње и така на цедињата ги презентиравме во кабинетот по информатика сите оние проекти кои што ги изработуваат ученици. Нормално дека се настојува секојаш да тие проекти што ги изработуваат да бидат од поблиската околина. Она што ни е блиско, она што веќе го имаат пред себе и за да може и практично да се имплементира наставата. Да, и јас практикував како професор, односно во оние момент тогаш беа тие завршните задачи што ги работеа учениците беа наречени матурски задачи, сега се проектни задачи, името е само променето, се другото е тука исто. Практикував да ни давам наслови на проектни задачи од нашата околина, односно прво да биде тоа Крија Паланка, да речеме за историско развој на Крија Паланка или да дадеме да речеме за можности за развој на сточарството во општина Крија Паланка, да речеме за овоштато рударство и така натаму, значи она што децата можат да го пипат, да пипат и конкретно и се разбира дека нормално дека секојаш практикува тоа да бидат тие наслови теми повеќе од околината, а се разбира и од државата. Директоре, оваа установа особено ви значи, предпоставувам, бидејќи тука учевте, тука го остваривте вашето прво работно искуство, тука е целиот ваш работен век поминат. Кога излегувате надвор од тука, што е и кој е Миле Милковски? Пешачите, спортувавте ли? Активно бевте ли спортист некогаш? Значи, што е она што ве карактеризира вам на приватен план како Миле Милковски без функцијата, без професорски? Да, на приватен план ме карактеризира што во еден период кога бев овде како вработник, а потоа надвор од ова училиште, се разбира дека јас нечесто спортував, онака аматерски спортував, а во еден период и бев председател на планинарското друштво Еруен. Се разбира дека во период кога бев председател на планинарското друштво Еруен, може да слободно да речем дека ние планинарското друштво како го преродивме, фактички успеавме со многу планинари да се искачиме на многу врви на просторот на Македонија, на просторот на таа некогаш на Југославија или па на Балканско поле. Фактички одевме, се искачевме на Триглав, се искачевме на Мусала, на Вихрен, на Титов врв, па натаму на Пелистер, на Олимпија и така натаму. Значи, сепак има простор и можност да ги запознаеме убавините и на Република Македонија и се разбере нешто пошироко. Исто така може да се пофалам дека во тој период кога бе председател имавме ученици од ова училиште кои што се такмичеа или се надпреварува во лигата за ориентација на ниво на Република Македонија, така да женската екипа беше лидер во таа лига, а машката се наоѓаше на второ место. Значи тоа исто така ми исполнуваше, значи ме правеше горд дека успеавме за едно кратко време да создадеме една добри две екипи, машка и женска, кои се носеа рамноправно со многу екипи од Републиката кои што има подолга традиција од нас. Така би ве запрашала, дали поради тоа го возобновивте и ве повеќе дневното екскурзивно патување за вашите ученици? Сакате ли тие да имаат вакви навики, да шетаат, да го запознаваат светот, да бидат активни постојано, да не седат модерно пред компјутер со телефони?
Па се разбира дека јас сум поборник да учениците патуват и да се одат надвор од место на постојано живење, да прочетат некаде, да видат нови средини, нови, така речем, да се запознаат со нови места, бидејќи сепак екскурзијата како облик на воспитно-образовната работа е корисно. Значи децата сепак меѓусебно се дружат, учат нешто, а се разбира дека и запознаваат нови места, нови култури, нови луѓе, тоа сето тоа ги исполнува, односно ги прави да бидат многу побогати. Така, дали Иве да споменеме, вие имате две прекрасни ќерки, значи вие сте горд сопруг, татко, претпоставувам, ги учевте ли тоа да бидат активни постојани, да бидат физички активни, да бидат да го патуваат светот и да создаваат трајни вредности? Па се разбира дека јас да ви кажам, моите две ќерки уште од мал ги водев со мене на планинарење и просто еднаш бев изненаден кога ги видев двете ќерки, едната малата ми беше 2 годинки, другата ми беше 6 години горе на Руен. Просто бев изненаден. Значи има многу желба да се искачат они на Руен. И така да, ја бев толку среќен и кога гледам поготово за малата ќерка, ја носе планинари од Македонија, секој ја носеше на грб за да ја изнесе горе и на врвот, веќе со 2 години беше на врвот Урен горе. Значи исто така со дадов можности исто така да патуваат, да одат надвор од Република, прво да ја запознаат својата татковина, па потоа да одат надвор од Републиката и како може тоа доведе да едната ќерка ми замине далеко во Америка. Ви недостасува ли? Па се разбира, не малку многу. Би сакале да бидат тука блиску до вас сега кога ќе бидете пензионер, например? Па се разбира дека ќе сакам да... Колку внучиња имате? Имам сега 3 внучиња, односно една внука и 2 внучиња, и се разбира дека би сакал тука да се покрај мене, бидејќи ќе ми го исполнува од времето. Би сакам исто така оно што го стекнам како професор, тоа ни го пренесам на моите внуци, односно правилно да ги воспитам и да ги насочам. Бидејќи многу е битно од првите години децата да се научат, да се воспитат, ако сакаме утре во животот да напредуват и да имат успех. Така, што уме да ве насме, а што да ве растажи многу? Сте емотивец? Па да, емотивен сум. Се радува дека ме успева да ме насмеат поготово моите внуци кои ќе дојдат. Тука се мината година и внуката од Америка ми беше тука, иако немаше полни година. Значи ми исполни тие денови, постојано бев со нив, иначе тоа. Се радува дека што ме растажува. Па ме растажува неискреността на луѓето. Тоа многу ме погаѓа и некогаш не можам да сватам да некои луѓе често пати врз туѓата несреќа ја бара својата среќа. Тоа е многу лошо. Што може да ве налути, да ви извади од такт? Умеете ли да изброите до 10, како што велат сите? Па некогаш можам, некогаш сум експлозивен, тоа не можда една од моите мани што некогаш сум експлозивен, но сепак човек кој што не замера, не е злобен и не ги памтите. Може во тој момент. Да, не сум злопамтил. Значи ете може многу пати ученици некој кој ќе направи некоја грешка да бидам експлозивен, да ги скарам, но сепак тоа е момент кога утре е нов ден или после некој момент е нов момент и продолжуваме да си тече работа како на што треба. Така, како поминува еден ваш ден кога не сте на работа? Што сакате најмногу да правите? Например, читате ли во слободно време? Што е она што... Па се разбира дека нешто правам напред да читам и се нормално дека начисто се ги читам дневните весници, значи дневните весници, дневниот печат го читам и се што ќе најдам нешто интересно, се разбира дека сакам да го споделам со мојата сопруга, да ја информирам дека ја сум прочел тоа и тоа е толку битно. Нормално дека во еден пред читав книги, бидејќи нашата библиотека е збогативме со нови наслови, но сега моментално стагнирам, али се разбира дека ќе отидам во пензија, ќе продолжам пак да читам книги, бидејќи на тој начин ми исполнува и денот ми е поинако од обичанието. А дали сте гурман? Што најмногу би сакале да ви биде приготвено и дали умеете па некогаш вие да приготвите некој специјалитет за блиските? Не сум гурман, не сум многу гурман,
се разбере... Сте поборник за исклучително здрава храна или типичен македонец кој што сака и тестенини? Тестенини, да, сакам многу. Не сум гурман, не барам нешто посебно. Можда повеќе сум на течност навикнат. Зошто сум навикнат на течност? Па бидејќи јас живеев во едно огромно семејство. Одма и нашите родители кои се не се живи, не може... Колку браќа, сестри имавте? Па ние 6 браќа, тоа се машки. Деца беа 6 браќа, понато тука со нас живее дедо ми, баба ми, татко и мајка 10 члено семејство и се разбира дека тоа огромно семејство треба да се нахрани. А може да се нахрани со течна храна. И јас сум повеќе за да борба. Нормално дека постоеше меѓу нас борба, ако не си борба... Кој дете поред бевте во семејството бевте? Трето дете. Така, на средина. Да. Златна средина. Да, и биете ли, сте медијатор понекогаш? Па, се разбира дека... во семејството? Па да, можда од сите браќа така сум помирен, најтивок. Правите баланс? Да, баланс правим и тоа се разбира дека на некој начин ме прави така по прифатлив за сите во семејството. Така, гледате ли филмови? Имате ли некоја омилена музика која што сте си ја приуштувале? Се навраќате ли на некои спомени кога во времето кога имало игранки, па некоја музика сега да умее да ве потсети на тие убави времиња? Па ме враќаат оние стари хитови, да речеме. Сега модерно време. Да, време, али мене ме враќаат ме со оние стари хитови, да речеме, на Сашка Петковска, Нина Спирова, Љупка Димитровска. Значи нашата стара македонска музика. Грин и многу сакам да ги слушам македонски староградски песни. Многу сум љубител и често пати и овде во школа кога ќе дојдем на компјутер ќе пуштам таа музика. И често пати вработени или колегите ми ти таа македонска музика стално ја обичаваш. А имаат ли учениците за време на паузата музика? Тоа не споменавме. Едно време имаше таква пракса. Па нема сега проблемот што сите училници ги претвориме во кабинети и не имаме техника, ама нема кај да ја сместим таа техника. И се разбира дека ја верувам дека во нареден период ќе се размисли на тоа прашање и убаво да има музика. Да, убаво е бидејќи создава пријатна атмосфера. Да, атмосфера пријатна ствара и така да па и сигурно дека позитивно влие и врз вработените и врз учениците. Би промениле ли нешто кога би се навратиле наназад? Можеби на одлучувањето со што ќе се занимавате или пак во на кој пат да го фатите, да го одберете? Па не. Би променили ли што било? Еве, наназад. Па наназад, што би било нешто друго, мислите? Па не би променило. Знаете ли секогаш дека ова е вашата дејност? Па не. Да бидете ментор, да бидете... Па не би променило, бидејќи сепак благородно е да бидеш професор, благородно е да ги воспитуваш младите, благородно да ни укажуваш на сите нешта и ја мислам дека сепак оваа работа е добра. Да ве прашам за крај, бидејќи вака наминовно тука се приближивме и кон крајот на разговорот, заокруживме многу теми. Која порака би ја упатиле? Вие би упатиле ли некаква порака до младите, до гледачите? Па, вака би... Пропуштивме ли нешто да ве прашам? Па, не, има уште многу нешто да се каже. Се разбира во животот човекот многу нешто поминува, има добри и лоши моменти, но сепак ја би упатил на младите, оние кои што се определија за оваа професија, секојаш да го имат на ум, дека ученикот е битен, дека ние постоиме заради учениците и сепак треба со учениците да најде начин или пристап кој што ќе возмеж да учениците сватат дека професорот е тој што треба да ни помогне, треба да ги научи, не да професор биде нешто над учениците или пак да се најде во улога да постои некој јас меѓу учениците и професор. Него учениците да го чувствуваат професорот како нешто што е тој што има задача или обрска, да ни помогне во животот полесно да најде патот кон посеркња иднини. Како пријател? Да. Како и секој пријател? Да, секој. Ви благодарам што сте наш пријател на нашите гледачи на К3 телевизија. Посакувам секаков план да ви се оствари, се она што сте го замислиле и да бидете среќни, здрави, насмејани секогаш и да слушате добра музика која што ќе ве опушта. Благодарам јас на вас. Благодарам.
Почитувани, се надевам во изминатите неполн час имавте пријатно дружење со нас, со нашиот денешен соговорник, господинот Миле Милковски, директор на Средното општинско училиште Ѓорче Петров од Крива Паланка. Од сега па натаму ви ветуваме уште поинтересни, креативни гости со кои што ќе поминете убави, пријатни мигови пред вашите мали екрани. До тогаш останете на програмата на К3 телевизија, не пропуштајте ги нашите репризи и не пропуштајте ги сите наши содржини кои што можете да ги проследите и на нашата веб страница www.k3.mk.